Во време кога дигиталната трансформација е клучна за секој бизнис, најсилната алатка што ја имаме е знаењето. А кога зборуваме за продуктивност, комуникација и ефикасност, зборуваме за Microsoft 365. Марко Серафимовски, сениор директор во Семос Едукација, со повеќе од 8 години искуство во развојот на IT програми, ќе ни открие зошто M365 не е само сет на апликации, туку целосен екосистем што го менува начинот на кој работиме, соработуваме и учиме. Од Word to Teams, од Copilot до Power Automate, истражуваме како правилна употреба на Microsoft 365 може да ја зголеми ефикасноста, да го поедностави секојдневието и да ги отвори вратите кон дигиталната иднина. Според студијата на Forrester Consulting за Microsoft 365 Copilot, компаниите кои го користат можат да постигнат 135% наспроти 353% поврат на инвестицијата за период од 3 години. Марко Серафимовски за моќта на знаењето и технологијата што ги поврзува луѓето. Колку од вас може да се пофалат дека секојдневно користат Microsoft Office алатки? Она што сме сигурни и можеме да го потврдиме е дека со овие алатки се сретнавме пред децении и сѐ уште се дел од нашиот секојдневен бизнис. Она што малкумина го знаат е дека покрај познатите Word, Excel, PowerPoint и Outlook, Microsoft создаде нов производ кој што го нарече M365, односно го збогати портфолиото на Office алатки со познатите или можеби помалку познатите Microsoft Teams, OneDrive, OneNote, Planner, To Do, SharePoint и многу други. Она што е многу важно да се напомене е дека голем дел од компаниите кои што денес користат Office 365 или Microsoft 365 или Office алатки, веќе ги поседуваат и овие горе напоменатите, но не се свесни за тоа и не ги искористуваат максимално како што можат. Од голема важност е да се напомене дека ова се производи кои што не чинат многу пари, функционираат на модел на претплата, на subscription, и тоа би значело дека компаниите не го плаќаат производот доколку не го користат. Бенефитот за една компанија да се користи ваква алатка е тоа што е многу погодна за микро и мали претпријатија, бидејќи тие се најчесто тие кои што бараат производ кој што е готов, а не некое софтверско решение кое што ќе чини многу пари и ќе трае многу време да се подготви за нив. Живееме во многу динамична средина, денешницата е многу брза, се бара многу брзо да се одговори на барањата на клиентот, на нашите партнери, соработници. И токму Office 365, M365 пакетот е тој кој што ова им го овозможува на компаниите и на вработените во тие компании. Забележавме дека компаниите или ги поседуваат овие алатки, или не ги поседуваат, а гледаат потреба од зголемување на продуктивност, брзина и ефикасност во соработка, испраќање документи, како што напоменавме, работа на заеднички документ, и со таа цел креиравме програма во Семос Едукација, која што на овие заинтересирани страни би им помогнала практично да осознаат како може да се служат со овие алатки и како можат да си ја зголемат продуктивноста на дневно ниво. Достапни се податоци околу овие алатки и како они реално му носат бенефит на работодавачот, на компанијата. И податоците велат дека отприлика 2 часа дневно еден вработен би заштедил со користење на овие алатки, би ја зголемил својата продуктивност, и ако земеме некој тим кој што би ги користел и би соработувал преку истите, тоа се отприлика 40 часа неделно кои што се заштедуваат од работното време на еден тим, што е импресивна бројка, ако земеме во предвид дека за тие 40 часа може да се сработи нешто друго, може да се работи на друг проект и на друга работна задача. Што ви нуди M365 или Office 365 пакетот на вас и вашата компанија? Ви нуди зголемена продуктивност, побрзо извршување на задачите. Земајќи ги во предвид сите овие факти, би напоменал дека доста компании веќе се дел од оваа обука, од оваа програма, ја следат затоа што увидоа реален бенефит од посета на истата и од користење на овие алатки. Она што би го напоменале е дека секојдневното губење на време може да застане токму со користење на овие алатки и со оваа обука. Општото мислење и во бизнис светот, и во Македонија, и во светот е дека ова се алатки кои што, нели, како што напоменавме, се достапни со години, со децени, дека сме свесни дека постојат, како ги користиме, ги користиме, максимално ја извлекуваме нивната можност и бенефиции. Годините наназад покажаа дека не секогаш тоа е така. Затоа и тргнавме во развој на нов производ кој што ќе им помогне на компаниите реално да го осознаат бенефитот и алатките кои што се достапни и со тоа реално да му помогнат на својот бизнис. Тоа беше сѐ за вечерашното издание на Трилинг. Довидување до идниот петок во исто време. Емисијата се реемитува и на регионалните телевизии низ Македонија. А во меѓувреме, читајте не на порталот triling.mk. Довидување од мене.